Добар ден, почитувани гледачи. Во последниве децении светот се соочува со сериозни заразни заболувања кои што добиваат размери на епидемија, а со себе носат огромен број на заразени, односно инфицирани, хоспитализирани и смртни случаи. Заразни болести кои што ја загрижија светската јавност досега беа SARS, MERS, птичиот, свинскиот грип, а најново низат, оној со кој се соочуваме во моментов, е и COVID-19, кој што представува сериозно респираторно заболување, заразно респираторно заболување, кое што е предизвикано од нов тип на коронавирус. Вирусот се шири преку капките од носот и устата на заразеното лице, преку кивање, кашлање или издишување. Друго лице може да се зарази доколку ги вдиша тие капки или дојде во контакт со површина каде што ги има истите, односно онаму каде што тие останале, а потоа допира одредени делови на лицето. Токму затоа постојано и препораките се да не го допираме лицето, да ги миеме постојано рацете, да ја одржуваме хигиената на тој начин за да спречиме ширење на болеста, а во предвид доаѓаат секако и сите останати мерки за наша заштита за COVID-19, меѓу заболувањата и за улогата на превенцијата во спречување на ширењето на болеста. Денеска во визита разговараме со доктор Александар Манолев, специјалист интернист од поликлиниката Манолеви, председател на Македонското здружение на интернисти. Добар ден, доктор Манолев, и добре ни дојдовте во визита. Добар ден. Добар ден. Благодарам на поканата и за вашите гледачи. Така, а може ли за почеток од еден ваш интернистички пристап да ни дадете една поширока слика за COVID-19? Зошто е толку заразен, супериорен, моќен, како навлегува во организмот, што прави во нашето тело? Да, приказната, како што вие предходно спомнавте во најавата, е започнала од 2019 година. Току таа започнала уште во 2002 година со појавата на SARS пандемијата, која што понатаму нели продолжува со MERS епидемијата 2012 година, за да во 2019 година се појави COVID-19. Всушност станува збор за сродна група на коронавируси, односно SARS групата на како подгрупа од коронавирусите, кои што во позадина навлегуваат повеќе или помалку преку ист рецептор. Конкретно зборувам сега за SARS-CoV вирусот од 2002 година и за COVID-19, кои што двајцата влегуваат преку АК2 рецепторот, додека МЕРС епидемијата беше предизвикана од сродниот вирус МЕРС, кој што чешто влез на врата беше DPP4 рецепторот. Комплексен е механизмот, како болеста вистина директно софистицирано влегува во организмот. Постојат голем број на студии после пандемијата во 2012 година, 2002-2003 година, каде што се покажа дека вирусот има неверојатно добра способност да се врзува за овие два рецептори и во едно да направи една неверојатно брза и целопатна вирулентност која што стварува току премо тој рецептор. За жал, во ова навлегување најпогодена е групата на пациенти кои што имаат заболување на кардиоваскуларниот систем, доминантно пациенти кои што имаат покачен крвен притисок, срцеви заболувања, одредени други васкуларни заболувања, тромбоемболиски заболувања, бубрежни заболувања. Најверојатно поради фактот што кај оваа група на пациенти доаѓа намалување на бројот на АК2 рецептори генерално во организмот, предоминантно во белите дробови, бидејќи белите дробови и алвеоларната клетка е онаа која што поседува најголем број на клеточен АК2 рецептор, бидејќи тој има и негова така наречена слободна или слободилна форма. Веќе полека излегуваат податоци дека кај дел од оваа група на пациенти, по старата популација, оние кои што имаат кардиоваскуларни заболувања, имаат зголемена концентрација на слободен АК2 рецептор во крвта, кој што најверојатно се должи за сметка на долгогодишното влијание на овие кардиоваскуларни заболувања. Со тоа се отвара можност да се направат два моменти со навлегувањето на вирусот. Првата е преку самиот вирус се врзува за рецепторот и остварува неговата конекција со домаќин клетката и го разменува генетскиот материјал што прави брза репликација. За жал, на веќе ослабената бројка на постојачки рецептори вирусот и онаа бројка што е намалена, нели ја индиректно или директно ја окупира, првенствено во белите дробови. Во таа насока ја намалува онаа
антиинфламаторна улога на тој АК2 рецептор, кој што е многу битна во белите дробови, со што се отвара простор да заболувањето ја добие онаја слика, како што и самото име кажува, нели акутен респираторен синдром. Во втората насока вирусот најверојатно вбрзувајќи се за онаја солубилна форма на АК2, што веќе научно е докажано од оваа година преку поголем број на студии што доаѓаат во главно кинеската наука. Значи истиот тој вирус се врзува за слободната солубилна форма и најверојатно прави една силна окупација на тој АК2 рецептор. Токму поради тоа овие лица кои што имаат нели хронични белодробни заболувања, кардиоваскуларни заболувања така натака се предоминантно зафатени со болеста во насока на тоа дека стапката на морбидитет е висок и нив и со тоа и на морталитет. Така. Она што во моментов ни се случува, доктор Манолев, така се уште ни е во неверување дека комплетно ни се смени и начинот на живот и постојано ние самите се прашуваме од каде се почна, како се почна, зошто вака сега веќе почнуваме да живееме буквално запре светот, така и се доби еден поинаков тек на живот. Од една страна стравот од вирусот, од болеста, текот каков ќе биде понатаму исходот, но од друга страна и начинот на кој што мораме сега да го живееме. Живееме животот. Така, доста информации се докажани предходно, значи зборувам во фазата после SARS епидемијата 2002-2003 година. Оно што се потврди оваа година дека животното домаќин е лилјакот, кој што вирусот го содржи во него, меѓутоа не заболува од него. И се наоѓа вирусот во неговиот измет и во неговите секрети. За жал, азијатската култура на живење, зборувам доминантно Кина, користат во нивното секојдневно живење во исхраната и како љубимци своевидна азијатска мачка, се вика циамон, која што се наоѓа во кафези на пазарите, меѓутоа и меѓу луѓето. За жал, овие цистачи се користат како во исхраната, како и миленичиња и најверојатно во контакт со секретите од лилјакот и најверојатно, за жал, преку контактот на животното со морската храна, животното меѓу другото и заболува од вирусот, се пренесуваат преку неговите секрети понатака и фекали вирусот на човекот и понатака доаѓа до трансмисија на болеста човек на човек. Интересен е, например, еден податок од 2007 година, кога Американскиот воздружение за епидемиологија прави една бирака од целопатна метаанализа на сеште публикувано од 2007 година апропо SARS пандемијата, и обработувајќи повеќе од 4000 студии, цитираат преку 430 артикли, доаѓаат еден многу интересен заклучок дека без оглед на тоа дали вирусот е природно мутиран во природна средина, дали тој потекнал од лабораториска средина, а вирусот представува опасност за генерално за светската популација, бидејќи начинот на живење, културата во азијатскиот дел на светот, Кина или културата на живење, исхраната, брзата глобализација и авиотранспортот може да направи да тој вирус се пренесе од источната хемисфера на западната. После ваквиот заклучок доаѓа за жал и МЕРС епидемијата и сега во 2019 година и COVID-19 епидемијата, што кажува на тоа дека во тој заклучок дека реално SARS групата на вирусите се реална опасност и сметам дека после ова состојба најверојатно поготово поради фактот дека COVID-19 направи повеќе или помалку се епицентар во Европа, па и прави према Америка. Сигурен сум дека здравствените авторитети во Европа и во Америка ќе имаат сосема поинаков пристап према SARS групата на вируси. Она што, например, е интересно, што во моментот со сите научни цели водат не само кон откривање на COVID-19 предизвикувач, значи SARS-CoV-2 вирусот, туку и кон SARS-CoV и кон МЕРС, бидејќи не се случува фактот дека може би во некоја наредна перспектива под наводници, значи после 5, 7, 10, 15 години, овие вируси повторно не би биле активирани. Сигурен сум дека со моменталната динамика на науката, поготово после обработката на сите овие податници што моментално се собираат, нели станува збор за милионски тестови во Европа и во Америка, нели на заболени пациенти, сируми кои што најверојатно ќе возможат понатака добар дел на информации во насока на против телата кои што ќе бидат насочени како према рецепторскиот врзувачки домен на SARS вирусот, SARS-CoV, значи SARS-CoV-2 вирусот, така и према најверојатно АК2 рецепторот,
па во таа насока ќе се направат не само вакцини, туку и најверојатно други лекови инхибитори токму на оној дел каде што вирусот нели се врзува во организмот, тоа е закет во рецепторот и во старт таквата врска ќе биде прекината, со што не би се возможило на тоа што не е врзување за АК2 рецепторот кој што е линк до клетките и со тоа ќе се намали нели понатамошната репликација на вирусот во организмот. Така. Голем број на заразени, хоспитализирани, голем број на смртни случаи, она што со што во моментов се соочуваме, каде COVID-19 меѓу другите заболувања, како што всушност ја насловивме нели денешната тема, кои се тие кои што даваат потешкоти и во клиничката слика, бидејќи не знаеме текот на болеста како ќе се одвива, кој ќе помине со болесна симптоматологија, кај кого можеби многу брзо и многу рано ќе се јават компликации. Ги споменавте пациентите со кардиоваскуларни заболувања, со крвен, превисок крвен притисок како таргет група, но така се и со бубрежните, со белодробните, со ред други болести кои што си ги имаме. Да, многу се зборува во изминатиот период за кардиоваскуларни заболувања. Има една типика за тоа веше во САРС пандемијата, како податок многу битен и во МЕЦ. А и сега мислам дека во позадина на бидирена кризиска, значи и со COVID-19, дека една од групите кои што се зажал таргетирани се лицата кои што имаат зголемена телесна тежина, значи обезната група на пациенти, и зажал смртниот исход кај нели помлада популација, зборам таа од 4-та и 5-та декада, е токму кај оваа категорија на пациенти кои што до моментот на појавата на болеста се немало верификувано некој потешко кардиоваскуларно заболување. За жал, тука линкот најверојатно ќе оди кон една намалена имунолошка метаболна состојба која што е провоцирана од самата обезност од една страна, меѓутоа најверојатно и од замостувањето на црниот дроб, кој што во позадина генерира така наречена состојба на глибно-инсулинска токсичност, за која што е докажано е дека е представува кардиоваскуларен ризик. За жал, оваа група на пациенти со години, па можеби со децении, доаѓа до инсулинска токсичност и гликотоксичност на самите крвни садови, на срцето, бубрезите и така натака. Дополнително, при таа група на пациенти со долги години има покачени нивоа во самите настоти доминантно триглицеридите, па и ЛДЛ холестеролот, со што негативното действие токму на овие фактори е допринесило нели да доаѓа до штетување на тој ендотел на васкуларните крвните садови, па и на срцето. И се разбира во еден кластер на вакви, да кажам, ризик фактори и пациентите што може би имаат и варијабелен притисок кој што некогаш детектира, некогаш не, доаѓа најверојатно до намалување на оние АК2 рецептори. Токму поради тоа најверојатно и болестот и оваа група на пациенти во многу брз момент прави дели замов, исполнува неговата инфективност и прави многу брза состојба на белодробна инсуфициенција, односно кај дворен дел од нив прави и така наречен кардиак арест или срцево затривување на функцијата. Тоа е едната група на пациентите. Тука влегуваат и групата на пациенти со преддиабетес и веќе зборуваме многу за пациентите кои што имаат диабетес, каде што е докажано дека диабетот е ставува токму ризик фактор за сите крвни садови. Значи, става збор за еден директен кластер на од една страна фактори кои што доминираат кај пациентите, кои што ние не можеме да ги видиме, за жал тоа е помлада популација и болести кои што веќе почнуваат да прават симптоматологија. За година на вистината тоа е една популација на пациенти кои што веќе го питаат дека да пак на нагоре. И се разбира еден поголем дел на субјективни индивидуални коекзистирачки ризик фактори кои што ки некои пациенти се најверојатно потврдени, ки некои не се нели. За сметка на тоа и се звучи да жал маглата смртност, кај една група на пациенти кои што во одреден момент се нели добро и здраво, за да после тоа за жал болеста во неколку 24 сати и направи на брза прогресија и нели се добие за жал непосакуван нели смртен исход. Тука влече малце и податоци на генеза од италијанските и шпанската искуство моментално, каде што, за жал, во најголем пик на болеста се соочи токму се има таква група на пациенти, значи и визави на група на остари пациенти, кои што беше докажено дека имаат веќе васкуларни заболувања, дека токму кај оваа група на пациенти доминантно настана врз или спрати ниско се разбира. Ова се само прелиминарни податоци од оваа моментална пандемија што моментално се случува. Сметам дека ќе треба време најверојатно повеќе од година на две да се види точната поставеност на COVID-19 помеѓу болестите, најверојатно ќе мора да се
откри почнат механизам како тој се линкува со врстите, меѓутоа во момент не сум дека има прави насоки да се докаже дека токму јаки два рецептор е клинично битен во неговата концентрација во крвта или односно неговата биоразположливост како во за неговата клетошна форма, така и, така и за најсолидна форма. Во тоа насока, например, е каде се болестите има още интересен податок од 2007 година. Тоа е една студија која што пробувала да го докаже еден кластер на агенција кои што би го токму спречиле образувањето на АК2 рецепторот и неговата фронтамошна репликација. А тоа е податок дека во фронтамошната репликација на вирусот, кога тој ќе се врди пред неговиот така наречен рецептор за зудачки домен за тој АК2 рецептор, долага да има каскада на реакции кои што ги користи вирусот од клетката домакин, и тоа е една протеаза која што е позната под името фактор 10А, која што фактор 10А влегува во каскадата на коагулација во организмот. Интересно е што овој фактор 10А всушност ја поддржува делбата на таа така наречена спајк на единица од вирусот, која што одговорна за образување на вирусот за клетката и понатака преку S1 на подединицата и преку S2 на подединицата да направи фактички пренесување на генетскиот материјал во клетката домакин, со што почнува процесот на негово размножување. Токму овој фактор 10 најверојатно во позадина го поддржува ова делење на таа S1-ница во две подединици S1 и S2 и го поддржува неговото размножување и неговата инфективна способност. Зборувам за не само за научни тези, но за веќе докажани научни знания кои што сметам дека во наредниот пат ќе видат добро реагирани барем дело руни кои се покажани и сметам дека дадат веќе многу постарно на нас како натака да се пристапи многу постериозно по многиње на тоа што е како вакцини, може би инхибитори на овој нова каскада. Значи со другите зборови имате кардиоваскуларни заболувања, доминантно крвни притисок, срцеви заболувања, губите заболувања, значи тромбоцки состојба во организмот кој што предизвестира или и било други заболувања кои што за жал се повеќе присутни во, да кажем, наја поглазасна популација нели, и обезбността кои што, како еден би рекол, кардиометаболен и васкуларен кластер представуваат и на најверојатно добро основа да вирусот навлезе. Оно што само би спомнал дека станува збор за, кога зборуваме сега за овој кластер на болести, значи за една помала бројка нели од целокупната популација и една многу помала бројка на онаа популација која што реално ќе го заболи од вирусот, бидејќи вирусот нели не е уште со сите оние кои што ќе заболат, тука за еден мал процент или тоа помала 10% во нас да направи клинично или клинична клинична слика нели да ги легне да направи тешка пневмонија и така натаму. Така и токму затоа нели постојано и повторуваме и постојано секојдневно слушаме дека хронично болните, луѓето со одредени заболувања, постарите и повозрасните лица треба да бидат посебно внимателни, односно да се заштитат себе си да не заболат од коронавирусот за да не дојде до одредени компликации кои сами по себе нели си ги носи и самата болест. Превенцијата во таа насока, како одиме ние, како се движиме, што е бенефитот од она што досега го имаме преземено. Па сметам дека бенефитот полека станува очигледен и потврден. Сметам дека Македонија со мерките кои што се предвидени на риски на Русија да направи една добра или превентивна стратегија која што не би дозволила да вирусот навлезе во поголема мерка или во државата. За сметка на нели оние рани превентивни мерки како затвора на рестораните, големите молови, затвора на домиците, нели да се направат на времено кластерите да се изолираат луѓето така натака. Мерките не се нели лесни за сите граѓаните и за нас, поготово лекарите нели. Од друга страна, ако се види пристапот да речеме во Европа и велико на релативно по релаксирано пофаќање на болеста која што беше најавена во кинешто во декември месец, се види дека доснатна превенција донеси до одржал Италија, Шпанија, Англија, нели Франција, значи многу поголема бројка на заболени и за жал и смртен исход. Тешко паѓаат мерките на сите, меѓутоа видовите дека тоа е правиот извор и да не постои држава во светот која што не има проведено мерки од типот, значи на карантински мерки. Секоја држава сама се ги прави мерките, тие мерки не зависат од нивото на тие културолошки достигнувања, туку зависат од демографската поставеност во државата, значи густината на население, состојбата на здравствениот систем, брзо да интервенира во самите држави или и така натаму и така натаму. И секоја држава се поставува така да сметам дека сега добро се превенирани од аспект на
како е постоен здравствениот систем. Оно што сметам дека може да се подобри е носењето на маските. Во моментот нема дилема дека маската е правото решение за превенција на ширење на болеста. Жалам што во почетокот на појавата на болеста имаше голем дел на контрадикторни ставови кои што ние кога произлева може би од Светската здравствена организација на насока кој да носи маска, кој не, меѓутоа една работа е неоспорен факт дека ако две лица носат маска, а едното е заболено, другото не, може да лица да кој што не е заболено е добие инфекцијата помалку од 2%. Ние имаме голем број на веќе асимптоматски случаи, значи му се пиле на вирусот, кој што реално не можеме да ги препознаеме нито во ординација, нито пак на ординација, нели во маркет, на пазар и така натака. Токму заради тоа маската ќе треба да биде дел нели од нашето однесување во време на редниот период. Нема дилема дека ние имаме превентивни мерки што некој време до крајот на годината, дали ќе биде тоа октомври, ноември, декември, може би почеток на 2021 година. Не е спорно дека болеста ќе заврши и дека следните мерки се повлечат, кои што беа повлечени и после САРС пандемијата и после МЕРС епидемијата, ние ќе живееме повторно нормално. Она што може би ќе остане како една нота на внимавање после оваа пандемија, поготово што прикот по здравствена во Европа и во Америка е дека секој аларм што ќе се случи на постоење на епидемија надвор од овие два континенти, поготово поврзана со овие, да речеме, старци или корона група на вируси, па нека бидат и хајден еден ден како група на вируси кои што ги предизвикаат на нашата и фичниот грип и сумскиот грип, најверојатно ќе мора да се делува многу по-брзо, од нас да се намали може би агро транспортот, да се затвора границите на ниво на континенти, па може би на држави, со што ќе се направи многу порана превенција на ширење на самите болести. Чекам дека тука најверојатно и на европските здравствени авторитети, поготово американските, па и СПЗО ќе мора најверојатно да направат нови насоки. И самите држави ќе мора да направат најверојатно по натамошни насоки, како ние би се поставили во случај на тоа сценарија ќе добие нели на светски размери. Оно што нас ќе остане може би како да кажем граѓани, индивиди во самите здравствени системи во нашето живење, дека секој аларм на подигање на таа лична хигиена, на социјална дистанца ќе мора да се практикува. Тука ве вклучуваме користењето на маската и на крајот дали мењето на рацете или користењето на ракавици, а во нашето секојдневно живење сметам дека тоа е најиздржаниот, па може би најефтиниот начин да се направи добра превенција. Во моментот да речеме комуникацијата со нашите колеги од Италија, Шпанија, во домен интерната медицина, навистина морам да кажам дека постои една голема агонија во здравствените системи, поготово во Италија, кои се соочени со една навистина, би рекол, многу сериозна и тешка поставеност на здравствениот систем, бидејќи тие имаат голема бројка на пациенти кои што се хоспитализирани. Значи тука не станува да речеме зона на бројка, например, активни 2300 пациенти кои што се клинично болни. И од една бројка, например, 1000 пациенти кои што тие ги имаат како средна форма, еден дел завршува во болничка кревет, делот дека имаат може би минима транзиторна хоспитализација. Така на COVID-19 не е било вируси, дефинитивно не е вирус што може да се споредува со инфлуенцата, бидејќи е и да видат бројките исписи, ги имаме на многу сценарија, каде што ви имате и инфлуенцата, и грипот, и ви имате и COVID-19. Со значи, дека се зголемува бројката на заболени, но ми се зголемува стопка на смртност и така натака. Така, нешто поразлично. Да, препораките, сето она што доктор Маноле досега го кажавте, нели препораките како да се почитуваат, што да преземаме за да побрзо и полесно излеземе од целата оваа ситуација, па после ковид така да бидеме малку повнимателни од како сето ова ќе заврши, а мора да заврши еден ден. За самиот. Јас сум лично оптимист и сум сигурен дека болеста ќе заврши, тука нема дилема кон тоа, така се искуство за претходните пандемии и епидемии. Жалам што голем дел од државите се случи, па и Македонија со смртен исход. Сметам дека COVID-19 на вистина исклучи многу по-сериозна болест, колку што бараме, да речеме, во Европа сметавме. Да речеме, источно да хемисфера многу по-спремно влезе, бидејќи тими во овие болести веќе да претходно поминати, па со ранните карантини и ранните скрининци направи на вистина многу добра превентивна стратегија, зборувам за држави како што се Јужна Кореја, понатака Тајван, да речеме, или Кина, да не ја спомнувам, Јапонија или така натака, кои што се многу брза стратегија, карантини, кластери и тратање на болеста, се следува на бројка 500.000 заболени, што е феноменален резултат, ако се види дека тоа се болести кои што го речат сукидаме. Така да,
Тие искуства се многу драгоцени, познатака најверојатно после овие европски и американски искуства ќе бидат се там нека имаме многу поголем пул на информација кој што ќе дадат многу подобра епидемиолошка слика и многу побитна стратегија. Ние ли се пред ние мора да сме разбрали, да ги почитуваме неговите препораки, ако сакаме да имаме колективен стефен. Така, да се грижиме за собственото здравје и побрзо да излеземе од сето ова. Ви благодарам, доктор Манолев, за гостувањето во визита. Благодарам и на вас, Билена, и посакувам секој добро, повеќе здравје и друго надминување на вас. Добро здравје за сите, да. А почитувани гледачи, вам ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Останете и понатаму со програмата на канал 5 Метео во продолжение вестите во 11 часот, а потоа и останатите содржини предвидени за денеска.